За вашето утрешно мени, како предјадење, ви предлагаме да подготвите супа од мисирка со кнедли. За подготовка на ова предјадење за 4 лица, потребни ви се следниве производи. 2 мисиркини копана, 80 грама гриз, 1 корен од целер, половина кесичка прашок за печиво, макдонос, 2 до 3 гранчиња целер, 1 морков, 1 лажица мешан зачин, 1 ловаров лист, 1 јајце, масло за јадење, сол и црн пипер. Потребното време за подготовка на ова предјадење е 80 минути. Коренот од целер го сечкаме на коцки. И морковот го сечкаме на коцки. Макдоносот ситно го сечкаме. Ситно ги сечкаме и гранчињата целер. Во тенџере на оган со завриена вода ги ставаме копаните, прчињата коренот целер и моркови и сечканите гранчиња целер, ловоровиот лист, мешаниот зачин и сечканиот макдонос. Посолуваме. Тенџерето го покриваме со капак. Вариме 60 минути. Во длабок сад ги ставаме гризот и прашокот за печиво. Јајцето го кршиме, го додаваме во садот. Мешаме со лажица. Во садот додаваме 3 лажици масло. Посолуваме. Нарасуваме мелен црн пипер. Мешаме со лажицата додека смесата за кнедли се соедини. Потоа ги вадиме копаните од тенџерето. Со помош на 2 лажици ги формираме кнедлите. Ги додаваме во зовриената супа. На копаните им ги отстрануваме коските. Месото ситно го сечкаме. Го додаваме во тенџерето на оган. Промешуваме. Го вадиме ловаровиот лист. Откако кнедлите ќе се сварат, супата од мисирка со кнедлија ставаме во чорбалак. Украсуваме со гранче макдонос. Попрскуваме со маслиново масло. Нарасуваме мелен црн пипер. За подготовка на ова предјадење, нам ни беа потребни 80 минути. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Темјаника, со зеленикаво жолти нијанси и мускатно цветна арома. Се служи на температура од 10 до 12 степени.